Меморандум за соработка потпишаа Општина Велес и Основното општинско училиште „Благој Кирков“ во рамките на проектот Еко училиште. Со ова започнува соработката помеѓу локалната самоуправа со училиштата во поглед на помагање на нивните активности поврзани со екологијата. Многу е важно за Велес сѐ што е од доменот на екологијата да биде презентирано, да биде остварливо. Едноставно, заедно со директорката и општината ќе се вклучи во дел од нивните активности. За почеток ние ќе поставиме една мрежа на сета ограда према горниот дел на пазарот, за да се спречи фрлањето на отпадоци од останатите, од деновите од пазарот во училишниот двор. Понатаму ќе се договориме и за други проекти кои што можеме заедно и со нивното училиште и со училиштето „Џинот“ заедно да ги спроведеме во тој сегмент. Од „Благој Кирков“ велат дека овде подолг период се спроведува проектот Еко училиште, па учениците во текот на целата учебна година имаат низа на еколошки активности. Во моментот тековните еко активности, значи, чистење на училишниот двор, бојадисување со еко бои, работиме околу санирање на потребите внатре во зградата, во спортската сала и слично, а најважно од сѐ засадување на цвеќиња, нели, зеленило, а најважно од сѐ е грижата за здравјето на училиштето, кое што секако континуирано тече во текот на учебната година. Еколошката здрава средина значи здрави поколенија. Градоначалникот Чедие вели дека сите активности поврзани со екологијата и еколошката свест се од високо значење за општината. Вели дека е задоволен колку најмладите се запознати со еколошките проблеми со кои Велес се соочуваше во минатото. А добро е веќе што може да видиме примери како во училиште во „Благој Кирков“, каде што има селектирање на одредени, нели, на одреден отпад, каде што се селектира пластиката, каде што се селектира хартијата, каде што се води сметка за ефикасноста во доменот, нели, да речеме, на водоснабдувањето, понатаму можеби со заеднички напори во доменот на снабдувањето со електрична енергија и така натаму. Значи, мораме да бидеме задоволни, бидејќи свеста за екологијата во Велес полека, но сигурно созрева и ќе достигне, се надевам, во наредните години еден високо ниво во тој сегмент. Проектот Еко училиште е под покровителство на Министерството за образование и наука и се очекува и останатите општински основни училишта да потпишат ваков меморандум за соработка за спроведување на еко активностите.